Веќе неколку дена Македонија ја тресат скандали кои се поврзани со бременности на малолетни девојки и штетинички на Заводот за згрижување на деца со социјално-воспитни проблеми 25 мај од Скопје. Ова е домот 25 мај, кој е во фокусот на вниманието изминатите неколку денови, откако исплива на површина информацијата дека 13-годишно девојче било сексуално злоставувано и останало бремено. Покрај овој случај регистрирани се уште два нови случаи на бремени малолетни девојки кои исто се штетинички на овој дом. Станува збор за две девојчиња. Едната, која има 15 години, ја прекинала бременоста оти не сакала да ја задржи. Абортусот го направила во согласност со старателот од Центарот за социјални работи, потврдуваат од Министерството за труд и социјална политика. За случајот била запознаена и нејзината мајка. Полов однос имала со штитеник од домот, момче со кое била во врска. Другото девојче, кое има 17 години, пак одлучила да го задржи бебето. Од Министерството велат дека сега девојчето е кај нејзиниот татко. Тој се согласил да води грижа за неа. И двете девојчиња подвлекуваат од Труд и социјала дека не биле силувани. Претседателот на првата детска амбасада Меѓеши за домот 25 мај истакна дека му наликува на регрутен центар за малолетничка проституција што трае со години. Јас не ги амнестирам од лична одговорност министерката, директорот на Центарот за социјални работи, директорот на домот. Состојбата во 25 мај се случува во континуитет, односно подведување на децата од вработените, проституција, и се додека нема одговорност, ова ќе се повторува. Стевчо Соколовски, кој раководеше со директорската функција на домот 25 мај, си поднесе оставка, откако беше обелоденет настанот со 13-годишното девојче. Во близина на МКЦ во септември минатата година за прв пат било пронајдено девојчето кое било сексуално злоставувано. По пронаоѓањето таа веднаш била испратена назад во институцијата. 13-годишното девојче потоа било сместено во безбедна куќа каде се сместуваат жртви на трговија и сексуално насилство, но и оттаму заминало на негово барање. Секогаш во изјавите во полиција давало различни искази од тоа дека одела со своето момче, дека заедно заработувале, или пак дека без согласност имала сексуални односи со други лица. Од МВР велат дека девојчето од крајот на 2016 година досега девет пати било пријавувано за исчезнато. И во исто толку наврати МВР постапувала и го известувала јавното обвинителство. МВР покрена кривична пријава за полов напад на дете на 18-годишник од Велес, кој признал дека имал полов однос врз малолетничката. Од Министерството потенцираат постојано дека информирале и пренесувале изјави на девојчето со конкретни имиња. Ако Скопското јавно обвинителство покренело истрага, есеноска девојчето ќе останало во шелтерот каде била сместена после првите сознанија за експлоатација, ама немало основ подолго да остане оти досега против злоставувачите на 13-годишната штетиничка на домот, која била силувана повеќе пати, а случувањата ги пријавувала, обвинителството не покренало истрага. Се огласија од обвинителството каде информираа дека има отворено повеќе предмети за случувањата со штитениците од домот 25 мај. Во Основното јавно обвинителство Скопје е отворен и предмет по поднесена кривична пријава од страна на родителите на девојчето против лица вработени во јавната установа за згрижување деца со воспитно-социјални проблеми и нарушено поведение Скопје, а за сторени кривични дела, злоупотреба на службена положба и овластување и несовесно работење во служба на Кривичниот законик. Од опозицијата остро ги осудија овие настани и побараа оставка од министерката Царовска.